Дека добивањето тендери по основ на најниска понудена цена не значи квалитетна изградба, односно реализација на проектите, потврдуваат многу примери во општина Кочани и пошироко. Изведувачите на работите поради неисплатливост во работата се принудени да штедат на сѐ и сешто при изградбата, што пак негативно се одразува врз самите објекти. Само еден од многобројните примери е асфалтот на улицата Искра, каде асфалтниот слој е како песок, поради што атмосферската вода буквално понира и ја снемува. Може само да се претпоставува што ќе се случи во зимски услови кога водата ќе замрзне и ќе го распука асфалтот, што ќе создаде деформитети на сообраќајната лента. Поради голем број неплански изградени семејни куќи и зафатени дворни места, тротоарите некаде постојат поплочени со бекатон плочки, а некаде ги нема, па локалните жители од степеници директно спаѓаат на улица. Како таквите решенија ќе се одразат врз движењето на пешаците, посебно децата, по испрекинатите тротоари ќе покаже времето, но сигурно е дека проблемот ќе остане отворен подолг период за локалното население.